Вашингтон силно го поддржува НАТО и цврсто стои зад Европа, порача американскиот подпредседател Майк Пенс, ублажувајќи ја загриженоста на меѓународната заедница дека новиот председател Трамп може да пребегне кон изолација во надворешната политика. Во своето прво надворешно политичко обраќање на безбедносната конференција во Минхен, Пенс посочи дека и со ЕУ и со Алијансата сад делат исти вредности, но дека и натаму темелите на НАТО ги подкопуваат поголем дел од членките кои не плаќаат за своето учество. Соединетите американски држави силно го подржуваат НАТО и ќе бидат непоколебливи во посветеноста на трансатлантскиот сојуз. Но европските земји мораат да знаат дека мораат да партиципираат со фер придонес во одбраната. Покрај САД, само уште 4 земји на НАТО ја подмируваат обврската да платат 2% од БДП за одбраната. Во однос на релациите со Русија, Пенс нагласи дека Вашингтон бара можности за соработка со Москва, согласно ставовите на Трамп за затоплување на односите. Но тој посочува дека за добри односи Москва мора да го почитува договорот од Минск за деескалирање на насилството во источна Украина. Со сличен став е и германската канцеларка Меркел. Таа рече дека односите со Русија се полни со предизвици, но и со волја за нивно подобрување. Многу е важно со Русија да соработуваме во борбата против тероризмот, каде што имаме исти интереси и можеме заедно да делуваме. Во оваа насока би сакала да нагласам дека изворот на тероризмот не е исламот и ги повикува муслиманските земји да не се придружат во борбата против него. Шефот на руската дипломатија Сергеј Лавров оцени дека НАТО е институција од студената војна, чие ширење предизвикало тензии без преседан во последниве 30 години во Европа. Тој рече дека дел од изјавите на лидерите на конференцијата упатуваат на тоа дека студената војна не е завршена.